Од април пензии по швајцарски модел. Вака власта синоќа ја представи методологијата која ја договорија со пензионерите. Го прифатија понудениот модел, пензиите освен според растот на трошоците за живот, да се усогласуваат и според растот на просечната плата. Пензионерите задоволни што успеале да воведат модел кој според нив е најправеден. Во Македонија го имаше тој модел, меѓутоа мислам дека некаде 2014-та претходната власт го укина тој модел. Тоа е по членот 37 го укинаа членот 37 и почна да има линеарно зголемување на пензиите по 500 денара еднаш во годината. Партијата на пензионери бараше да се врати членот 37, да се пензиите усогласување на пензиите да се врши два пати во годината и да биде врз основа на трошоците за живот и просечната плата. Фондот е стабилен. Последниве години помалку пари од државната каса се сливаат во пиом и може да се издржи ваквото зголемување, уверуваат надлежните. Дополнително за април, мај и јуни, на своите сметки пензионерите ќе добијат и по 1000 денари како финансиска помош. Пресметките на власта покажуваат дека во просек по 12.000 денари годишно плюс, на своите сметки ќе добива најстарата категорија на граѓани. Пензионерите со просечна пензија која во моментот е 16.300 денара, од септември секој месец ќе имаат покачување од просечно 900 денари на својата пензија. Просечно 900 денара на сметката, рекордно зголемување на пензиите во историјата на Северна Македонија. Според председателот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицкоски пак, не станува збор за зголемување на пензиите, туку враќање на моделот воведен токму од опозицијската партија. Тоа е практично законот од пред 2017 година, 21 декември, кој што ова криминална и корумпирана влада го донесе, кога им ги намали пензиите на пензионерите, се да се обидуваат со некакви трикови да објаснуваат швајцарски модели, тука нема ништо швајцарско. Според новата методологија, пензиите ќе се усогласуваат секој април и септември според трошоците на живот и растот на просечната плата. Во јануари пензионерите добија зголемување од 2,9%. Во моментов најниската пензија изнесува нешто повеќе од 10.000 денари.